Kovačevski i Mickovski na tajni sredbi, tehnički kabinet ili monoetnička vlada? Зарем политичар што дава таква изјава, дека ни 100 години може да не бидеме членка на Европска унија, зарем не се става самиот со таа изјава во антиевропскиот блок? Дали владеачката коалиција стана прибежиште и заштитник на криминалците? Предходно имавме прибежиште на криминалците. Сега имаме прибежиште на криминалците. Во врвот на раководството на ВМРО-ДПМН имаме луѓе на кои што им застареа предмети. Како го доживувате или ги доживувате коментарите дека имаме дуизација на институциите? Меѓуетничка поделба и антиалбанска реторика. Знаат и Мицковски и ВМРО-ДПМН дека ќе бидат дебело поразени од еден таков концепт. Како по правило, пред избори со партиски кадри се пополнуваат амбарите во администрацијата и јавните фирми. Евалуирањето на административните службеници, предходно државни службеници, и тоа е уште една јавна тајна дека често пати се случува и однапред договорено пишете си оценки, таа оценка немојте над, немојте под. Клиентелизмот е многу ефективен, затоа што консолидира моќ, консолидира власт. Лошо образование, полуписмени кадри за еднината, учениците и наставниците како огледало на обштествениот дебакал. Заминувањето на младите, одливот на мозоци во еден ваков долг временски период ново што се случува во општеството е најсериозниот индикатор дека подолго време овде постојат структурни аномалии во општеството и во државата. Многу млади ја водат државата овие 30 години, а најмалку направија за младите. Премиерот Ковачевски најави конспиративна средба со лидерот на ВМРО-ДПМН Мицковски, а потоа веројатно со сите политички фактори околу формирањето на техничката поточно пржинската влада. Ако владеачката коалиција со ваква политика на кохабитација настапуваше во клучните мигови на преговори со Бугарија и планот на Макрон, или во борбата против корупцијата, дали можеше да се очекува и пофлексибилен диалог меѓу власта и опозицијата за зацврствување на проевропската агенда на земјата? Се разбира, владата ја креира политиката. Но за конфронтирачко општество важно е да се има перманентен диалог меѓу двете клучни политички субјекти, пред се помеѓу власта и опозицијата. Во овој издание на Трилинг гостин ќе биде Стефан Богоев, подпредседател на СДСМ. Господин Богоев, зошто потребата од конспиративна средба меѓу лидерите на двете најголеми партии, ако се залагате за транспарентност и отчетност? Не мислам дека е, грешно сватен премиерот. Не е поентата да биде таа конспиративна средба. Поентата беше дека не треба па и да е Бог знае колку јавна, затоа што сепак е за технички работи. Се однесува средбата на формирање на техничка влада, ресорите кои ќе бидат луѓето и слично форматот. Самото име техничка влада вели дека е таа од технички карактер, таа има карактер да ги организира од технички аспект изборите. Ништо повеќе, ништо помалку. И мислам дека токму тоа беше поентата, да се истакне дека таква е средбата, не е некои, нема да се носат некои клучни и суштествени политички одлуки, туку чисто да биде од технички карактер, како што и владата. Техничка влада, техничка средба од технички карактер. Дали се тестира идејата за македонска влада без ДУИ? Не, таква идеја ние воопшто не сме разгледувале, ниту сметам дека ќе се разгледува воопшто таква идеја. Не е битно дали е македонска, дали е со ДУИ, дали е со ДПМН, дали е со СДСМ владата. Она што е битно е да се формира влада која што споделува исти вредности. Гледате дека сега полека се формира еден европски блок кој што споделува европски вредности и на кој што ми е драго дека јас припаѓам, блок кој што смета дека местото на Македонија е во Европската Унија. Од друга страна, се формира еден антиевропски блок, кој што своевремено беше анти-НАТО блок, сега е анти-ЕУ блок, пред се формиран од ВМРО-ДПМН и од Левица. Така да тука се кристализираат работи. Зошто создавате атмосфера на поделби повторно? Нешто слично како што тоа го правеше ВМРО-ДПМН во времето на Груевски. Сега вие говорите за проевропски блок, антиевропски, наспроти антиевропскиот блок на ВМРО-ДПМН. Нешто како што во период на Груевски се збореше на патриоти и предавници. Паралелата ви е добра, само што не го криираме ние тоа. Повторно, како во времето на режимот,
на Груевски, патриоти и предавници подалба, сега повторно ДПМН е прави подалба со тоа што Мицковски го слушнавте пред некој ден, што кажува јавно. Вели не уште 10 години, ако треба уште 100 години, нема да бидеме членка на Европска унија. Со такви изјави, одговорен политичар прво нема да ги даде, а ако ги даде лидер на опозиција, кој што треба да е одговорен политичар, а не е одговорен политичар, тој автоматски се става во кошот, во антиевропскиот блок. Тој вели не ме интересира мене како што треба да се изгласаат уставни амандмани и слично, а ако треба и 100 години нема да бидеме членка на Европска унија. Зарем политичар што дава таква изјава дека ни 100 години може да не бидеме членка на Европска унија, зарем не се става самиот со таа изјава во антиевропскиот блок? Ние сметаме дека веднаш, сега треба да се направат последните уставни чекори за да земјата ги отвори поглавијата и забрзано го трасира патот кон Европската унија со крајна цел, дури и пред 2030 година да бидеме полноправна земја членка на Европската унија. Оно што е можеби важно, што Врховниот суд донесе одлука со која се потврди затворската казна за Никола Груевски, предходно Соединените Американски држави излегоа со нова, обновена црна листа. Тоа е порака и до вас како владеачка гарнитура дека корупцијата, особено во периодот на владење на СДСМ и ДУИ, е длабоко вкоренета во политичкиот и обштествен амбиент. Како ќе ги убедите или како ќе им објасните на граѓаните дека корупцијата, криминалот и неказнилоста, сушност ви стана модел на функционирање? Не се согласувам. Воопшто со тоа, се согласувам дека корупцијата е втемелена во државата за жал. За жал, таа е станата како некоја традиција во државата. Меѓутоа, не се согласувам дека е тоа модел на владење. Напротив, ние сме политичка гарнитура и политичка партија и коалиција во чисто мандат. Имате специјален јавен обвинител во затвор. Имате двајца бивши генерални секретари на влада од нашата партија кои што се соочуваат со закон. Такви работи никогаш не биле замисливи во минатото да се случат, не па да се реализираат. Знаете вие како беше претходно во времето на ВМРО-ДПМ, знаат и граѓаните многу добро. Дали е доволно? Не е. Дали треба повеќе? Мора, не да треба. Мора повеќе. И јас ја разбирам и црната листа на Соединетите Американски држави кои што се тврдам најлојален и најдобар стратешки партнер на Македонија, ја гледам само како поттик дополнително да се охрабрат, особено судовите и особено обвинителствата. И тука да направиме дистинкција. Владата има свои надлежности, собранието има свои надлежности, судот и обвинителството имаат свои. Тие не се мешаат едни со други. Така да, во делот на корупција и владење на право, јас пред се го детектирам и го диагностицирам проблемот првенствено во рамки на судовите. Од тука треба да се почне и тука која ќе го одмотате хлопчето ви станува јасно дека е таму проблемот. Зошто е, веќе земеме некои од примерите. Имате полиција завршила истраги, финансова полиција завршила истраги, царина завршила истраги, небитно која институција од извршната власт, обвинителство го спакувало предметот, покренало обвинение, во суд стои или застарува. Така да може преку многу случаи и чекори да се увиди и да се докаже она што го говорам, дека токму во судовите е проблемот. И од тука гледам дека црната листа на САД е поттик за судовите да почнат слободно, без страв и без пристрасност да судат. Односно дека судиите не се сами, имаат тука и стратешки партнери кои што стојат позади нив за да судат по словото на законот, а не да застаруваат предмети како тоа што претходно. Претпоставувам дека тука мислите за политички и бизнис влијанија врз судството, но и го вперувате прстот пред се дека криви за состојбата со криминалот и корупцијата е судството, но... Тоа го тврдам. Во тоа сум сигурен. Добро, тогаш, чија е вината што се изгласа измените на кривичниот закон и со кој застареа делата кои произлегоа од аферата пресушкување, а делот предметите беа преквалификувани од луките? Кривичниот законник беше променет во делови кои што зголемуваат опфатот на конфискација на имот. Не може да се виновни директно измените на кривичниот законник,
ако некој судија 4 или 5 години или 6 години држал предмет во фиока. И сега се прават измените и вика, еј, леле, поминаа 5 години, застаре предметот. Добра, а кој го држаше 5 години? Меѓутоа, Богоев, конфискација имаше и пред да се донесе законот за измените на кривичниот закони? Па не беше толку поедноставена и не беше толку обширно опфатена како што е сега. И знаете дека имаше критики за тоа, Бројчани, Кот на Триумфална и слично. Меѓутоа, пак ќе кажам, сега, знаете како, некој предмет еве застарувал за 6 години. Со измените на кривичниот законник застарува за 5. Се намалила една година, например, така? Зошто не прашаме, а кој е тој судија што 5 години го држал предметот? Па чекайте сега, Катица Јанева беше осудена за година и пол. Драги Рашковски, Мухамед Зекири, еве година и пол, две години, луѓето од суд не можат да искочат. Се надевам дека ќе си ја докажат вината. Меѓутоа, како тоа за некои мокници од ВМРО ДПМН се влечат предметите по 4 или 5 години. Сега не е тука суштински разликата со кривичниот законник, апсолутна застареност од 6 години паднала 5 години или од 5 на 4. А зошто некој 4 или 5 години го држал предметот? Дали владеачката коалиција стана прибежиште и заштитник на криминалците? Предходно имавме прибежиште на криминалците. Сега имаме прибежиште на криминалците. Во врвот на раководството на ВМРО ДПМН имаме луѓе на кои што им застареа предмети. Кривични предмети со обвинителен акт, судии свесно им ги застареа. Ендемска корупција на сите нивоа, неказнивоста е проблем, од периодично се проширува и листата на САД. Што треба да се случи за да се прими пораката дека ваквиот начин на практицирање на власт повеќе не сме и не може да се толерира? Коренот на проблемот е во крајната инстанца на целата кривична постапка. Судовите. Значи, видете се, за сите предмети, еве да ги земеме пример оние кои што беа резултат на бомбите. Сите тие предмети имаат завршена успешно предистражна и истражна постапка, кои што ги спроведуваат обвинителствата заедно со органите на прогон, кои што се дел од извршната власт. Формирани се обвинителни акти од страна на обвинителството, поднесени се до судот, судот ги прифатил тие обвинителни акти, не им нашол недостаток и застанува работата повторно. Значи, следете хронологијата на било кој кривичен предмет од минативе години, како се движал од предистрага, истрага, до обвинителен акт и до судење, и ќе видите каде најдолго се задржал предметот без никаков основ. Се задржал во судовите. Брзо завршиле предистражни и истражни постапки, брзо завршило формирање на обвинителен акт од обвинителство, предметите чмаат, што би рекле граѓаните, дремат, лежат во фиоки по судовите. Тука е коренот на проблемот. Нели се реши тоа? Нели се проветри на судството со помош и на домашни и на меѓународни фактори? Знам дека е тоа болен процес. Нели се случи тоа? Да не се надеваме дека ќе се врати довербата во правосудниот систем. Затоа има 3% рейтинг. Јако добро се сеќавам дека вие иницировте како владеачка гарнитура ветинг во македонското правосудство. Се сеќавам во декември 2022, токму во ова студио, вице-премиерот Груби беше гостин и рече дека 2023 ќе биде година во која ќе спроведеме ветинг не само во судството, туку во сите институции и меѓу сите функционери. Завршува годината. Сега го слушам деновиот председателот Пендаровски, после изборите ќе спроведе или е необходен сериозен ремонт на македонското правосудство и ветинг во сите на сите нивоа. Што се покажува дека се сведува на декларативно ниво. Изјавата на Груби не сум ја слушнал, не навистина и не можам да искоментирам. Пендаровски председателот го слушнав пред некој ден и се согласувам, тој малку најави во поширок контекст. И мислам дека тоа го направи за прв пат во поширок контекст ветинг. Значи тој вели ветинг на сите нивоа, но прво кај нас политичарите. Така да може би и тоа и така не е лош пристап. Јас себе како подпредседател на СДСМ, како актуелен директор на Царинска управа, не се плашам, немам проблем и еве, ако почне таков процес, да не ме бараат, прв ке се пријавам волонтер да бидам првиот политичар на кој што ќе спроведат ветинг. Чиста ви совеста, тоа... мирно спијате? Апсолутно, немам проблем. Знам дека предводам институција која што често пати ја поврзуваат со сомнителни работи, коруптивно владење, да не вратат и слично. Во времето дека бевте градоначалник. Нека вратат, немам проблем. Еве, јавно кажувам кај вас, доколку има и се створат законски можности
за ветинг на политичари, се нудам да бидам првиот политичар кој што ќе помина тој ветинг. Нека проверат се што имам, се што поседувам. Ако нешто смета некој дека сум сгрешил, спремен сум тука сум. Како го доживувате или ги доживувате коментарите дека имаме дуизација на институциите? Видете, сега ќе ви кажам како е дојдено до тоа. Тоа е кампања која што ВМРО-ДПМНЕ е скоро една година континуирано ја работи. Пробува да створи слика дека дуи владее, не владее СДСМ, што не е точно, и пробува да повторно врати на голема врата, скриено, но на голема врата, меѓуетничка поделба и антиалбанска реторика. Зошто го прават тоа? Затоа што знаат дека кандидат за председател, поддржан од нашите коалицијски партнери, ДУИ, Алијанса, ЛДП и сите останати, како и проевропски фронт, односно европски блок, каде што дали во еден формат сите заедно, дали два блока европски кои што потоа ќе се спојат, во кој да е формат, знаат и Мицковски, ВМРО-ДПМНЕ, дека ќе бидат дебело поразени од еден таков концепт. И што пробуваат? Пробуваат со ваква реторика, анти-ДУИ, анти-албанска, коалицијата со ДУИ, коалицијата со Алијанса, за нас како СДСМ да ја направат политички неисплатлива. Тоа е целта на тој проект. Од тука, апсолутно не се согласувам со тие констатации. Тврдам дека генератор на клучните државнички политики е токму Социјалдемократскиот сојуз и за среќа ДУИ Алијанса за албанците се на линија со стратешките определби кои што ние ги имаме дефинирано, тоа е Европска унија, НАТО, како гарант дека ќе имаме раст на економијата, повисоки плати, повисоки пензии и стабилна иднина во Македонија. Проблемот го лоцирате исклучиво во судските инстанции за неказнивоста. Но дали не гледате дека криминалци ви мешетарат среде бел ден, па ни се случуваат трагедии од типот на Палчо, толерирате криминалци да се движат низ во центарот на Скопје, во Дебар Мало, се толерира на партизански одреди да се вози со брзина од 150, да се случуваат убиства и грабежи кои што се обидуваат да се заташкаат. Еве, Палчо е класичен пример. Добро, еве, еде да го знаеме тој пример. Најдете во Европа некаде пример, верувам дека има, ама верувам дека се многу малку такви примери, пример во кој што полиција со обвинителство за 5 дена пронашла киднапери и убици на еден повозрасен човек и на едно девојче. За 5 дена ги нашло, ги уапсило, главата, мастермајндот на целата операција, пронајден и најден со помош на наши душници и соработници, а нашата полиција во Турција, комплетиран, целата приказна комплетирана, поклопени коцките, докази прибрани, допрва се прибираат, нели, како од интерес на истрагата за да биде што потемелна, но сето тоа направено за 5 дена. За 5 дена. Ајде да направиме паралела. Убиен Мартин Нешковски, 2011 година на плоштад. На плоштад, на прослава од 50.000 луѓе, митинг на ВМРО-ДПМНЕ. Убиен од обезбедување на тогашен премиер Никола Груевски. Истрагата не можеше да најде кој е со месеци. Крија со месеци. Сега имате за 5 дена најден организатор, извршител, помагатели, склопена целата приказна. Еве еден пример. Ако мислиме дека нема да има вакви работи, се лажеме, за жал. Вакви работи и масакри ги слушаме и во САД, и во Јапонија, и во Шведска, и во Данска. Психопати и монструми, за жал, на секаде има. Но дали системот во овој случај за 5 дена ги решил и ги нашол, мора да признаеме дека е така. Ниту некој проба да сокрие, ниту некој проба да прикрие. Чиј продукт е Љупчо Палевски Палчо? На руските тајни служби, на српските тајни служби? Говориме за истиот Палчо кој беше дел од ракоството на Скопската организација на СДСМ во времето на Бранко Црвенков. Тоа е од памти век. Никогаш од кога сум јас активен, Љупчо Палевски Палчо не бил дел од СДСМ. Тоа е многу одамна, крај на 90-тите години. Од тогаш до сега
видете а реториката на Палчо и видете а реториката на тие монструми со него што се учесници во киднапирањето и убиството, во континуитет се фронтмени на сите анти-НАТО, анти-ЕУ, анти-вакцини, протести, теории на заговор дека не прскаат со авиони со алуминиум, дека Соединетите Американски држави и Европска унија се сатанисти, не знам што се, дека спасот ние на исток во Русија, сето тоа го говорат тие луѓе. Па сами проценете кои други луѓе во политичкиот естаблишмент се залагаат за истото, анти-НАТО и анти-ЕУ, и ќе ви стане јасно чии продукти. Тала Џафери за премиер, што е за вас поспорно? Фактот што Џафери е албанец или што Дуи номинира кандидат за шеф на владата, а не СДСМ? Не мислам дека е ништо спорно. Се правеше бабарога од страна на ВМРО ДПМН и Левица. Бабарога се правеше од приказната Тала Џафери да биде председател на собрание. И, еве, гледачите што не гледаат, нека си го вратат филмот во овие 4-5 години. Што лошо се случи со Тала Џафери во собрание? Не посрами нас како македонци? Ја посрами ли Македонија негде? Ја такво нешто не сум видел. Човекот бил на приеми, на настани, ја ги води седниците на собранието, јас не сум видел да направил некаков скандал што ќе ја посрамоти мојата држава, која што е и негова и ваша. Ама сум видел тепање во собрание на два пати кога македонец од ВМРО ДПМН не беше председател на собрание. Од едното тепање и јас бев дел и јас бев тепан. Тоа нешто сум го видел. Тоа сум го почувствувал на кожа. Така да етничкиот предзнак е небитен. Битно е човекот да е професионалец. Па истото тоа ВМРО ДПМН го предложи Тала Џафери за министер за одбрана. Во нивно време беше министер за одбрана. Е тогаш Тала Џафери беше добар, ама кога го предлага СДСМ, е тогаш Тала Џафери е бабарога и не чини. Видете за која лицемерие се работи. Од каде го црпите, ја црпите убедеността дека СДСМ ќе формира идната влада по изборите и дека Ковачевски ќе биде повторно премиер кога сите истражувања го покажуваат спротивното. Поточно дека ВМРО ДПМН е во убедлива предност во однос на СДСМ. Дали се надевате на сценариото ВМРО ДПМН е да освои мнозинство пратеници, а потоа СДСМ повторно со Дуи и со уште неколку партии да успеат да формираат влада? Поточно, Мицковски да не има доволно коалиционен капацитет да се создаде мнозинство во парламентот. Прво јас ве убедувам, запишете каде сакате, дека далеку од нормалност и од реалност е да се очекува ВМРО ДПМН да има мнозинство. Подпишете, запишете каде сакате. Тие филмови кои што ги презентираат на нивното членство 61 пратеник, тоа не да не е блиску. Тоа е светлосни години далеку од реалност. Запишете, запамтете, ќе видите дека така ќе биде на изборите, дека се далеку-далеку од тоа. Ги спомнувате истражувањата. Да ви кажам еден друг аспект од истражувањата. Дебело мнозинство на граѓани, големо мнозинство на граѓани, на анкетите низ годините, па и сега, се за членство на Македонија во Европската унија. Од таму ја црпиме сигурноста дека проевропскиот блок, предводен од СДСМ, ќе оствари победа и ќе формира влада после наредните избори. Не се согласувам со вас. Последното истражување покажува пат на поддршката за членство во ЕУ. Вели дека е намалена визави предходно, но се уште мнозинство граѓани на државата веруваат дека треба да бидеме членка на Европска унија. Од тука сум убеден дека Европскиот фронт, предводен од Социјалдемократскиот сојуз, ќе победи и ќе формира средната повторно проевропска влада. Луѓето знаат и не сакаат да одат во изолација каква што ја нудат Мицковски и Апасиев, ВМРО ДПМН и Левица. Тој филм го гледавме 11 години. Филм на тепање студенти, загушени новинари, поклопено судство, обвинителство, изолација. Не разговаравме со србите, не разговаравме со грците, не разговаравме со бугарите, не разговаравме со албанците. Сега србите ни ја признаат црквата, со грците си помагаме, ни го штитат небото преку НАТО алијансата, со Албанија и Косово имаме историски најдобри услови, сега сакаат ВМРО во Бугарија и ВМРО во Македонија да не скараат и со бугарите. Нема да успее и тоа и конечно ќе имаме одлични односи со сите соседи. Следува постапка за избор на еден
кандидат за председател на државата од страна на СДСМ. Ме прашувам лично, на кого би му ја дале поддршката за еден кандидат за председател? Пендаровски, Спасовски, Заев или Филипче? Па може да има и некој друг. Меѓутоа, јас сум подпредседател на партијата и мислам дека пред да почне постапката за избор на кандидат за председател од страна на СДСМ, не е добро да кажам што јас лично мислам, јавно, и може би на некому да влијам да размислува во таа насока. Мојот став ќе го кажам на органите и телата во кои што сум член. А она што е битно е нашиот председателски кандидат пред се да се залага за евроинтеграцијски процеси. Затоа што председателот на Македонија во денешно време е врховен командант, нели по устав, на армијата, армија која што сега е членка на НАТО алијансата, така да тука мора да се избере човек кој што размислува стратешки и гледа кон НАТО, кон Европската унија, кон западниот развиен свет. Мислам дека таков кандидат сигурно ќе имаме како Социјалдемократски сојуз и таков кандидат ќе победи. Зошто? Затоа што и граѓаните сакаат луѓе кои што се насочени кон европската идеја, кон европското семејство. Европско семејство е идеја која што значи поголеми плати, пензии, подобро здравство, образование и инфраструктура во државата. Ваша проценка, колку се да само ќе освои на изборите парламентарни? И дали сте убедени дека вашиот кандидат за председател ќе победи? СДСМ ќе освои доволно пратеници за да ја предводи идната влада и за Димитар Ковачевски да биде повторно премиер. И СДСМ, во каква форма и да биде, со коалицијата ќе освои доволно гласови за кандидатот, предложен од СДСМ, поддржан од проевропската коалиција, да биде председател на државата. Благодарам за гостувањето во емисијата. Благодарам на поканата, ми беше задоволство, како и секогаш кога сум тука. Бидејќи ова е последен разговор и ваше гостување за оваа година во Трим, ви посакувам среќни празници и успешна 2024. Политичкото метео пред секои избори со препознатливи симптоми. Масовни приеми во јавните предпријатија, продлабочена партизација на јавните служби. Избори се ближат, конкурси за нови вработувања се нижат. Бројни огласи за вработување во државните институции, осаднаа на веб страницата на Агенцијата за администрација. Ке се вработува во министерства, општини, јавни предпријатија. Во моментот фактивни се десетици огласи на кои се бараат нови кадри. Најголем број на вработување ќе има во ЕСМ, каде се бараат дури 500 кадри. Следува продолно во македонски шуми, водостопанство, што се инаку традиционални загубари. Во ово издание на Трин гостин е университетскиот професор Драган Гоцевски од Катедрата за административно право и администрација. Господин Гоцевски, јавната администрација нуди чист терен за партиски злоупотреби. Констатиравте пред неколку години кога со вас правев интервју, дали социоекономската состојба партиите на власт ја злоупотребуваат за купување на лојалност? 2012 до 2016 е најголемиот пораст на вработување. Од 12 на 16 000 во државна администрација или во органи на државна управа, во потесна смисла на зборот. На ниво на јавен сектор, од 2011 почнува регистарот да објавува податоци и се консолидира дори 6-7 извештаи подоцна. Затоа што бројот вкупниот број на вработени од првите објавени околу 120 се стабилизира на 130, меѓутоа не можеме да тврдиме веднаш дека поради нови вработувања, туку затоа што во првите извештаи не беа опатени сите институции, му требаше време и на министерството да се консолидира. Тоа е поради начинот како ги прибавуваше податоците кои каде е вработен. Дали овој простор толку атрактивен за да може вие некого да привлечете? Сега, што е партиско вработување? Да избегнеме од слободниот народен говор. Дали е забрането да некој промовира вработување? Не е забрането. Во кој момент сметаме дека некој, без разлика дали е припадник на политичка партија, приврзаник или од каде се информирал, стекнал интерес да се вработи во државна администрација, во кој момент треба да сметаме дека станал збор за било каква злоупотреба? Ако е тој само заинтересиран и дознал
и се јавил на оглас и ги исполнил сите критериуми, објективно ги исполнил, навистина ги исполнува критериумите за вработување на тоа работно место. И бил вработен. Тогаш да речеме дека навредата на јавниот интерес, не повреда правна, навредата на јавниот интерес, иако можеби таму постои, тешко е да ја квалификуваме дека е некаква повреда. Ако некој објективно ги исполнил, само затоа што е член на политичка партија. За да станува збор за некакви злоупотреби и повреди, треба да имаме во наводници ветени места и кандидати за кои однапред се подготвува систематизација која ќе одговара описот на работни задачи, квалификациите што се пропишуваат наму да одговарат на конкретните квалификации што ги поседува конкретен поединец за само тој да влезе. И во тој случај можеме да зборуваме за поширока спрега, мора да се вклучени високи функционери, мора да се вклучени повеќе институции. Од таа што ќе го објави огласот, таа што ќе го смени, што ќе смени систематизацијата, таа што ќе даде согласност за таа систематизација преку агенција за администрација, комисиите што ќе ги спроведуваат интервјуата, па и самиот кандидат. Видете, ниту еден вработен во јавна администрација не е насила вработен. Сите они делумно се свесни или се учесници во целиот процес, доколку станува збор за таков облик на злоупотреба. Уште потешка злоупотреба и тука можеме да ги отцрниме партиските вработувања, е доколку станува збор за кандидат кој не ги исполнува објективните услови, а поради одредени влијанија и прикриено, сокриено, местено, што ти ја знам, за сепак да го пројде целиот тој филтр за селекција и да се вработи. Колку е атрактивна администрацијата? Ова е уште нешто што исто треба да разговараме. 2017 година имаше истражување исто на јавно мислење. Дали сте спремни да го дадете вашиот глас за политичка партија, за некоја политичка партија, доколку ви обезбеди вработување? Искрено, бројот репрезентативен примерок беше и бројот на испитаници не беше толку голем кој што се согласија, меѓутоа најсилна врска може да се воспостави дека само ние кандидати кои што се гледаат во јавна администрација и сакаат, а немаат други прилики или имаат перцепција дека немаат други прилики, се подготвени да ќе дадам глас ако ми обезбедат вработување. И во тој случај може да детектираме и мериме присуство на клиентелистички однос, клиентелизам со цел вработување, односно некој начело на политичка партија или одредени структури во политичката партија да биде брокер или да посредува при раздавање на слободни работни места. Професор, едно факт е дека Европската унија постојано ни забележува за гломазна, неефикасна администрација. Официјални податоци велат дека во јавниот сектор до декември минатата година биле вработени 129.374 лица во 1354 институции. Во споредба со 2021, бројот на вработени во јавниот сектор е намален за 2714 лица, но бројот на институции и понатаму расте, па само лани имало 8 нови институции. Институции се основа, тоа е точно, меѓутоа некои изгаснуваат, така да е таа бројка е тешко да се веднаш да се вкалкулира, особено за настан кој се случува не толку блиску, за да кажеме на некаков тренд. Мора институција по институција да гледаме. Дека бројот на институции е голем во Северна Македонија, тоа го констатирам не само јас, го констатира и стручната фела поодамна. И дека нивниот број е голем, но и дека начинот како се основани надлежностите кои им се доверуваат не е правен плански. Туку во дадениот момент, кога имало повеќе влијание во одредена сфера, се формирале институции. Затоа и фамозната веќе фамозен или реорганизација на јавна администрација како проект 3 години се работи нешто на тоа, па еве нема исход. Околу бројот на вработени на ниво на јавен сектор, цел 3000 вработени не се толку голема бројка. И зошто се случуваат токму сега, може неколку фактори, може да имаме неколку придонесувачи кон таа флуктуација. Едно е заминувањето во пензија, како старосна граница, и друго е одливот на кадри по основ на доброволно заминување за да одат во приватен сектор или не. Друго што е подаречем алармантно, и на ова исто не е само од мене, туку и од други, па и од самите служби од внатре, имаше алармирање што 2017-та. А тоа е квалификуваниот работен кадар да се заминува во приватен сектор. Дали се демотивирани, дали платите не им се мали, дали токсична работна средина, несогласување со начинот како се води работното место, заминуваат во приватен сектор. И не само IT, туку и правници заминуваат во приватен сектор.
и тоа е, да речеме, суштински поштетно за државата во поглед на одлив, во поглед на одливот на кадар, затоа што станува збор за кадри кои се изградиле, се етаблирале, имаат искуство, имаат институционална меморија, стекнале мрежа на познанства, стекнале мрежа на луѓе со кои можат да соработуваат, знаат да работат и тие ги напуштаат процесите во време кое е круцијално за оваа република. Колку ваквата бројка на администрација, обемна, е товар за буџетот на Македонија, имајќи ги во предвид и овие најави за нови вработувања? Ако се споредуваме и регионално, и со земите членки на ОЕЦД, Северна Македонија нема голем јавен сектор. И според новиот попис, околу 16,3% од вкупното работоспособно население оди на јавниот сектор. Нордиските земји, скандинавските, имаат околу 30%, Велика Британија 23%, Србија има поголем јавен сектор од нас. Така да само бројката во колку вработени во Македонија добиваат извор на приход од буџет како плата, не укажува на нешто страшно. Оно што не соодветство во јавниот сектор е начинот внатре како е структуиран. Во кои дејности имаме доволно, во кои дејности имаме недоволно. Односно, бројот на вработени во државната администрација, бројот на вработени во комуналните дејности, бројот на вработени во дејностите од областта на социјала, труд, образование, култура, наука, не кореспондира со демографските карактеристики на населението таму каде што тие услуги се пружаат соодветно. Тога не е проблем таа само колкава е, туку внатре како е организирана. Речемо, до 2016 година, и тоа не беше исто и сугерирано многу често, областта на социјалната заштита беше многу запоставена, културата долго време беше многу запоставена во број на кадри. Се појуваше кусок на кадри во образованието. Нешто што денес, и со последниот попис, сликата малку се менува. Речемо, и покре падот од 3000 вработени од една до друга извештајна година со последниот извештај, кој е донесен во 2021, меѓутоа се однесува на претходната година, пораст на вработувања има во образование за 1000. Иако демографски сме сведоци дека бројот на запишани студенти, ученици во основно, бројот на запишани ученици во средно, бројот на запишани студенти на универзитети од година до година е помал. И таа бројка агрегатна, на вкупниот број на побарувачи на услуги од областта на образованието, ако ја гледаме по плански региони и по градови, по населени места, ќе видиме дека се помал е бројот на општини кои што можат демографски да оправдаат цело работење на тие учители. Професоре, но јавна тајна е дека има вработени во администрацијата кои земаат плата, а не се појавуваат на работа или шетаат низ улица Македонија. Да го кажеме гласно, ефектот од вработувањето во секретаријатот за спроведување на Охридски рамкови договор, така, ефектот од 2014-16-17, кога 1700 вработени се засновале работен однос, не беа распределени на работни места. Дали со новите законски решенија секој вработен од администрацијата да полага испит, кој не го положи, ќе лета од работа, е некаков добар модел за прочистување во администрацијата? Останува да видиме, додека не почна да се применува, не можеме да го измениме. Оно што може да се аргументира во насока на едно вакво решение е дека е системско решение. Нешто за што се залагав и 2016-2017 година во смената на власта, да нема масовни бркања, масовни отстранувања, затоа што ако немате вие системски пристап, односно некоја техника на проверка на соодветност на вработениот, на работното место, мерење на учинок, мерење на заслужност, мерење на квалификации, мерење на способности. Ако тоа системско решение не е подеднакво применето за секој вработен, во тој случај може да се претвори во лов на вештерки. И не знаеме кои од кои мотиви и кои причини може да остане без работа и дали ќе биде селективна неговата примена. Доколку се применува објективно, оно што може да го постигне овој ефект е да овозможи да едноставно се провери дали вработените кои сега вработат располагаат со квалификациите потребни да останат на работа. Меѓутоа, и тука мора да се внимава, затоа што во минатото, пазите, мерење на ученок е нешто што се на еден или друг помалку успешен начин се спроведува одамна, меѓутоа евалуирањето на административните службеници, претходно државни службеници, и тоа е веуште една јавна тајна, дека често пати се случува и однапред договорено, пишете си оценки,
таа оценка, немојте над, немојте под. Како ќе се, како би се мерила продуктивноста, дополнително и бизнес заедницата вели дека се соочува со проблеми поради административно-бирократските бариери со кои се соочува. Сега, односот што го има бизнес заедницата во комуникација со јавната администрација поради крутоста или обемноста на постапките кои што мора да се спроведат за обавување на нивната размена на информации, нели, пријавување, регистрација, дозволи, одобренија, тоа е едно прашање. Како да се мери продуктивност е друго прашање. Сега, често пати и во за време на интервјуа со службеници од државната администрација, често пати се завршува, многу е тешко да се оцени колку многу работа јас имам, затоа што начинот како им се распределува работата не е секогаш хомоген. Некој тип на работа може да се квантифицира во број на предмети, број на решенија, така. Количина на архивски материјал што е архивиран може да се квантификува. Некои од обврските што ги имаат службениците не се толку лесни за квантификување или да се квантификуваат би биле два или три предмети. Меѓутоа некои предмети во случај за вадење на градежна дозвола, тој што треба да ја провери таа документација или некој ако треба да направи ревизија на елаборат или некој ако треба да спроведе стручен превод или некој ако треба да учествува во работна група и да учествува во изготовка на пропис. На крајот од месецот, на крајот од два месеци ќе каже еве има еден пропис, што не може да се квантификува лесно. Меѓутоа, поради природата на работата, природата на динамиката на работа на таа група, не можеме да кажеме дека тие службеници не работеле. Меѓутоа, можно е. Степен на сложеност, степен на стручност, степен на важност, како год да се дефинира важност за работата, продуктивност на вработените може да се мери. Оно што не смее да се дозволи, и тука пак го враќам тежиштето на раководителите на оделенија, раководителите на сектори, е да има вработен на кој не му се распределуваат предмети. Зошто во овие три децении ниту една владеачка гарнитура не успеа да изгради професионална, рационална и ефикасна администрација? Тоа треба да прашате носители на јавни функции изминати ве 30 години што правеле и зошто правеле. Оно што може да се забележи, од една страна, бидејќи сме држава во која веќе е измерено дека има присуство на клиентелизам и во давање на услуги, во поглед на трговија со услуги и влијанија, клиентелизмот е многу ефективен затоа што консолидира моќ, консолидира власт. Ветувам работа, не обезбедувам работа за сите. Пазете да клиентелизмот партиското вработување, да гарантираше успех за сите. Првата политичка партија, сите ќе се ги вработи своји, нема никаде изгуби. А тоа не се случува. Ветувањето сигурна работа преко мене и само преко мене е тоа што обезбедувало во минатото консолидирање на електорат за да се вработи. Едно време беше стравот, ќе ви избркам ако дојдат другите едно друго. Меѓутоа, клиентелизмот сам по себе е ограничен, бидејќи нема за сите, нема доволно за сите. Во услови на редкост се јавува, а денеска веќе вработувањето во државна администрација не е редкост. Бидејќи гледаме дека има одлив на кадри. Се зборува подолг период за дека ќе се доведеме или дека полека се доведуваме до состојба за необходноста да увезуваме работна сила. Едно истражување покажало дека македонците се стриктно против увоз на работници од надвор. Се тоа веќе не е прашање за професорот што се бави со јавниот сектор, бидејќи за да основате работен однос во институција од јавен сектор, треба да сте државјанин, особено во државна администрација треба да сте државјанин. А миграцијата, трудовата миграција не е толку голема непознаница, како што државјани на оваа држава заминуваат во поразвиените држави на печалба. Така да очекуваме дека ако се појави вакуум и ако се најде некој заинтересиран за таа приходна финансиска рамка да дојде да работи, дека ќе стане интересно за таа демографија да дојде тука. Оно што мора да го имаме на ум во такви случаи е дека поголем наплив на жители од други држави кои доаѓаат од средини во кои стандардот на живење е толку понизок од нашиот тука, кога ќе дојдат овде, после некој време ќе донесат и одредени навики, барања, побарувачки. Сега не сакам да звучам ниту дека сум ксенофобичен, не сум, воопшто не сакам да кажам дека нешто тоа треба да не алармира. Меѓутоа, ако увезуваме поголем број на работници од друга држава
кои што ќе дојдат тука да работат за толку ниски приходи, мора да сме свесни дека првен културолошки ќе донесат свои навики и традиции, ќе мора и за тоа да се погрижиме да им се обезбеди, ајде тоа да речеме дека е помалку страшно. Тоа воопшто не е страшно, само треба да сме спремни на тоа. Меѓутоа, причината поради која државјаните на оваа држава се одлучуваат да заминат и да не работат за тие приходи, ќе аплицира под еднакво и на тие новодојдени работници. Затоа што и они со тие приходи нема да може да имаат здрав, нормален живот, а уште помалку да градат, создаваат и праќаат дома. Ќе се соочат многу брзо со истиот тој негативен ефект, зашто нашите државјани заминуваат надвор. Затоа што во овие услови, со овие цени, со оваа потрошувачка кошница, со овој квалитет на услуги, за таа плата, тоа не се работи. И ако тоа е фактор што на државјанин влијае, верувам дека многу брзо и на било кој дојденец ќе влијае. И благодарам за гостувањето во емисијата. Чест ми беше. Гостин во Трилинг беше универзитетскиот професор од правниот факултет Драган Гоцевски од катедрата за административно право и администрација. Кратка пауза за реклами и продолжуваме со останатите содржини за ово издание на Трилинг. Следете не. Кои чекори подитно треба да се преземат за подобар квалитет во образовниот систем? Кој го направи хаосот во образованието и дали воопшто треба да се бара виновник? Од 81 држава, Македонија е на 62-то место во математика, 72-то во читање, 69-то во наука. Кој е проблемот за ваквиот резултат на учениците на ПИСА 2022? Па добро, мислам дека најправин треба да се објасни на јавноста дека резултатите од истражувањето на ПИСА, но и од многу други истражувања, и на домашни, и на меѓународни експерти и организации, веќе подолг временски период кажуваат дека всушност нашите ученици имаат сериозни проблеми во делот на она што представува функционална писменост. Не само овие истражувања од 2021 година, ПИСА 2018, ПИСА 2015, ПИСА 2000 година, истражувањата на ЕГРА, на ЕГМА, на ПИРС, на ТИМС, всушност даваат сериозни показатели колку е важно и што е тоа што всушност треба да се менува во нашиот образовен систем. Зошто е важна ПИСА и што бара ПИСА всушност од нашите ученици, зошто државите реагираат после такви резултати од истражување? Таа бара одговор на две прашања. Што е тоа што го знам? И што е тоа што го знам да можам да го применувам во реалноста, да ги решувам проблемите? Од тука, веќе подолг временски период во нашето општество постојат длабински анализи. Има и меѓународни и домашни анализи направени што е тоа што се случува со нашиот образовен систем и што е тоа што треба да се менува во нашиот образовен систем. Да речеме каде е слабост, зошто немаме ние функционална писменост или не идуваме на такви проблеми. Да речеме ПИСА испитува читање со разбирање, математичка писменост и испитува природни науки. Сето тоа што се рефлектира на тие резултати се одразува на се понатака во делот на развојот на личност и во развојот на социоекономскиот статус и на личноста и на општеството. Да речеме, денес резултатите покажуваат, да речеме, можете да ги погледнете, објавени се заклучоците, објавени се и прашањата, што е тоа што го бара ПИСА. Еден од клучните заклучоци на извештајот во Македонија кажува дека резултатите укажуваат на фактот дека над половина учениците не умеат да се вклучат во активности во кои е необходна писменост за ефективно функционирање во групата и во заедницата и за овозможување користи за личен развој и развој на заедницата. Значи, всушност, тие показатели даваат каква енергија на индивидуалци, на општество ти ќе имаш за десетина години, бидејќи се истражуваат 15 годишниците кои што се на почеток во средното образование. Да речеме, анализата на Светска банка покажува дека од 11 години посетување на образование во Македонија, вие како да сте посетувале 7,3, имате таква образовна ефикасност. Или за човечкиот капитал, дека ние 56% сме ефективни како граѓани и како индивидуалци наспрем оно што можеме да го дадеме како потенцијал и како капацитет. Во јавноста често се поставува прашањето кој го направи хаосот во образованието, а често превладува става дека концепцијата го направила хаосот. Образованието е еден од клучните елементи во која насока ние сакаме да се развиваме. Образованието всушност ги дава одговорите на многу прашања, бидејќи образованието и науката може да ги излечат, да го излечат ово општество и ова држава од многу ситуации во кои што се наоѓаме и сме закочени во овие 30-тина години. Да речеме, голем дел од критиката на концепцијата, ударот на наставни програми,
или интеграцијата на предмети. Тоа е техничко прашање интеграцијата на предметите, да речеме во делот на спојување на одредени предмети од природни науки. Тоа не е суштинското прашање. Смислата на интеграцијата на предметите е всушност барање на одговори на решавање на задачите во интерес на децата по она што го бара ПИСА, решавање на проблемски ситуации. Да речеме, ви имате прашање на ПИСА миграција на птици, спортски патики. Да ги поврзуваш одредени теми поврзани со здравје, со личен развој, со социјален развој. Значи, таквите теми, таквите прашања кажуваат дека образованието мора многу да се менува, мора динамично да се менува, мора да дава одговори на тие прашања. И јас мислам дека голем дел од луѓето всушност и не ја прочитале концепцијата и даваат, не знам, критики или се надоврзуваат на некакви негативни ставови, бидејќи е популарно да бидеш критичен. Професоре, кои се вашите гледишта во однос на тоа кога започнавте на почетокот од овој процес со концепцијата и во однос на тоа што се случува денеска во реалноста? Мојата клучна забелешка е во тоа што Министерството не е видливо во реформата. Не се видливи професионалните тела на државата во желбата и волјата да се менуваат нештата, да се биде отпорен, да се биде стручен во објаснувањето на одговорите кои што ги бара јавноста. Да речеме, како концепцијата направила проблем ако нема учебници? Во што е виновна концепцијата? Виновна е образовната администрација и системот кој што не може да одговори и да ги следи барањата на промените кои што се зацртани во една нова насока и визија. Па ви имате повеќе од ми се чини околу 600 луѓе кои што работат во образовната администрација. По систематизација може би треба да бидат 1000, не знам. Имате државен просветен инспекторат, имате педагошки служби, имате биро за развој, имате центар за средно стручно, имате центар за образование на возрастни, ран детски развој. Значи имате системи кои што треба да работат во делот на професионалниот развој, во делот на овие политики за кои што зборуваме. Но долгиот недостаток на како се вика, на професионализација на тие сектори, на политизација на тие сектори, создава да не може да се следи визијата на одредени промени кои што треба да се направат. И сега ако го поставиме прашањето, ако ударот е толку нова концепција, па зошто резултатите на поранешните концепции мерливи ли се? Јас не верувам дека тие професори што работеле на поранешните концепции немале визија, имале визија, но не се проследил тој континуитет на реализација кој што требал да доведе и да направи сериозни промени и реформи. Младите се почесто се заменуваат. Тоа говорат и статистиките, тоа говорат и самите средношколци, како и основците. Интересно во оваа ситуација е што уште ученици, кои што се во 9 одделение, веќе зборуваат за тоа дека средното образование сакаат да го завршат во некои од другите градови. Дали тоа се градови од регионот или пак може би од Европа. Како да ги задржиме младите дома? Знаете, заминувањето на младите, одливот на мозоци во еден ваков долг временски период на ова што се случува во обшеството, е најсериозниот индикатор дека подолго време овде постојат структурни аномалии во обшеството и во државата. Значи, заминувањето на младите е многу поврзано со во каква реалност тие сакаат да живеат. Во која реалност живеат младите луѓе во овој подолг временски период? Во оваа реалност во која што се манипулира, дека и троштината е клучната вредност, дека политиката може да ти ги отвори и затвори сите врати, дека има негативна селекција, дека одредени успеси зависат од мајка ти, од татко ти, од релациите со некои други луѓе, дека всушност твојата вредност ти може да бидеш брилјантен, но никој не те почитува и никој не те препознава. Затоа младите всушност денес него ни поставуваат прашањето и веднаш бара во една дезориентирана средина, во една средина во која што предолго не се почитуваат вистинските вредности. Значи, клучната тема во Македонија, всушност која што треба да се отвори и преку овие дебати за кои што образованието може да биде клучната тема, е кон какви вредности и какви генерации ние треба да создаваме. Генерации кои што треба да бидат лојални на вредностите, а не лојални на интересите на дневната политика. Во таа насока, се слуша ли доволно гласот на младиот човек во нашата држава? Не, јас мислам дека гласот е целосно згаснат на младиот човек. Парадоксот, знаете кој е? Парадоксот е тоа што многу млади ја водат државата овие 30 години, а најмалку направија за младите. И мора да дојдат луѓе, миротворци, луѓе со отворени умови кои што ќе умеат преку нивниот интегритет
да ја смират атмосферата во општеството после сето ова што ни се случува како општество во овие 30 години, и од аспект на политика, и од аспект на надворешни фактори. Значи, многу фактори, ние сме во предолг временски период во негативни околности, и од внатре, и од надвор, да речеме. Не е лесно да живееш ти во држава која што ти го оспоруваат идентитетот, која што не ти го признава некој името, и да растеш како млад човек во една таква средина. Професор Барбареев, ви благодарам. Ви благодарам на поканата. Образованието е еден од главните столбови за функционирање на една држава, а измените треба да бидат направени од сите засегнати страни за подобар прогрес во општеството. Европската комисија прогласи да биде година вештини во однос на како два смера. Тоа се дигитална и зелена транзиција, бидејќи според сите анализи увидува дека не достига вештини токму во овие сфери, во дигитализација и во зелената агенда или во зеленото општество можеби. Ако збориме за млади, можеме да идеме во две насоки. Тоа се студентските мобилности, каде што студентите заменуваат на еден или два семестри некаде надвор, односно на универзитет, надвор од нашата држава или надвор од нивниот универзитет. Оно што е повратно се безмалку сите, ајде да не кажеме 100% фидбекот е позитивен. Меѓутоа, оно што е најбитно е дека ги подобруваат своите јазични компетенции, значи над 90 и некој процент, значи кажува дека ги подобрија своите јазични компетенции, дека ги подобрија своите компетенции за вработување и дека во следниот период многу побрзо нашле работа за разлика од некои што не заминале на мобилност, и тоа значи дека и текако влијала таа еден семестар или два семестри некаде на странски универзитет. Резултатите на ПИСА за изминатата година покажа дека учениците од нашата држава резултатите се многу слаби. Резултатите ги видов и не се воопшто ниту мотивирачки, ниту позитивни. Меѓутоа, сметам дека треба системски да се решава овој проблем, бидејќи ова не е проблем најверојатно на една институција, на еден човек и слично. Така да сметам и еве од ова ваше прашање дека некако национална агенција во следниот период заедно со сите релевантни институции, дали е тоа Министерство за образование или Биро за развој, да можеме да потикнеме дебата што е тоа што можеме сите заедно направиме. Бити нели кажаме дека не е проблем на сите, и на пример да ако ја земе математиката, што е можно повеќе да се усмериме во полето на математика или во целосното поле на STEM, бити тоа е некако најофатено ке во училишното образование. Изминатата недели, пред две недели, заедно со Српската национална агенција, имавме семинар баш на оваа тема за STEM и наставници по математика ги испративме за да може да се вмрежа да видат што е тоа што го прави регионот. И сметам дека само преку еден таков институционален и заеднички пристап можеме да ги подобриме резултатите и да видиме, например, да направиме нека стратегија краткорочно, долгорочно 3 до 5 години, за на крајот да видиме дали ќе има резултат. Ако ни тоа не вроди со резултат, а сметам дека ако сите чинители се вклучат дека ќе вроди, тогаш треба да направиме и нешто поинако. Меѓутоа, сметам дека ако сите сме на исто место и заеднички работиме, дека резултатите ќе дојдат сами од себе. Па, ако пред неколку години младите заминуваа заради лошата економска ситуација и сега, за жал, не е само економската ситуација, но има лоша состојба во сите области на општественото живење. Прво, како што се случи со ПИСА тестот, ни беше лошиот образовен систем. Имаме лоши здравствени услуги, лошото судство, големиот степен на криминал и така натаму. Овие се причините зашто ни бега младината. Кога разговараме со матурантите, секој втор ни одговара дека сака да студира надвор, со можност никогаш да не се врати во земјата. Крајно е времето на државата да преземе нешто пред да биде предоцна. Ние го губиме најдоброто, тоест најквалитетните луѓе кои што ако останат и ако знаеме како да го користиме нивниот потенцијал, можат многу да направат за нашата земја. Но се разбира дека треба да им се даде и на нив простор. Тука е крајот на уште едно издание на ТВ магазинот Трилинг. Се гледаме за 7 дена во исто време, петок, 20 часот и 45 минути, непосредно ТВ издание на Трилинг пред влезот во 2024 година. Довидување до тогаш.